Уверен сум, а со тоа верувам дека ќе се сложиме сите, дека со оваа стекната меѓународна акредитација, не само што се збогатува професионалното портфолио на Центарот за обука, туку истовремено се отвараат нови образовни перспективи за уште поквалитетна стручна и професионална едукација и специализација на вработените во безбедносните структури за натамошното пренесување на нови меѓународни искуства и практики, следствено модерните полициско-безбедносни стандарди. Congratulations, as this was no easy feat. But the work doesn't stop here, and not today. In fact, you will need to renew this accreditation every 3 years. Use this dynamic process as an opportunity to remain in line with and to even exceed the best police training practices in the world. Let North Macedonia become a leader in the region.